Хармонијата и духовниот мир кај човекот доаѓаат преку срцето. Беспрекорната природа и убавина овозможува длабоко да уживате во уникатните и незаборавни пейсажи, кои го растреперуваат срцето, даваат покој и мир во душата. Областа Азот, сместена во срцето на Македонија, ја покажува големата разнообразност на природата. Но за да ја доживеете, треба да навлезете длабоко во незината утроба, а внатре ќе ве огрее незиното срце. Ја сака Македонија заедно со екипата на дневниот вестник Нова Македонија ве водат на уште една заедничка прошетка наречена «Раскажи ни за Македонија». Овој пат го откриваме раскошот на планината Јакупица или Мокра планина. Вистински предизвик за планинарите, алпинистите, но и за љубителите на планинскиот велосипедизам. Најмасовната планина по површина во земјава, со највисокиот врв на Балканот, Солунска глава, се магнет за оние кои сакаат да почувствуваат едно несекојдневно искуство на планина. Овој планинарскиот дом Караджица, страна. Но како и да се одлучите, според Сдруженијето на граѓани, Велес Байкинг, велосипедот е вистинскиот избор. А офроуд велосипедските тури најдобро ги откриваат скриените тајни на оваа природна убавица. Здраво. Јас сум Зоран Јанески, претседател на Сдруженијето за планински велосипедизам, Велес Байкинг. Моментално сме на патеката која што ние како организатори организираме велосипедска тура офроуд под името Азот МТВ Предизвик. Нова патека во изминатите 4 години ја имаат поминато преку 1000 велосипедисти, како од Република Македонија, така и пошироко од Балканот па и од цела Европа. Патеката е во должина од 53,7 км, ги опфаќа најубавите предели на овој регион, тренувајќи со старт и цел во Богомила, преку Црешнево, Нежилово, овој дел моментално што сме овде, планинарскиот дом Чеплес, Папрадиште, Прилепски пат и повторно во Богомила. Истовремено, покрај тоа што е една од најубавите, таа е една и од најзахтевните, најтешките патеки и баш поради тоа е привлечен за сите љубители на овој спорт. Добро маркираните планинарски и трите велосипедски патеки во вкупна должина од 150 км овозможуваат лесно снаоѓање низ густата шума. Дури и оние кои за прв пат се тука не можат никако да се изгубат или да го погрешат патот. Од голема помош се и патоказите кои ги има околу 50-тина, поставени по терк на најсовремените светски стандарди за маркација на планински и велосипедски патеки. Па искрено да ви кажам, пред 4 години кога почнеме со ова имаше многу мал број на велосипедисти, претежно тоа беа планинари, од најчесто домашни, меѓутоа во поглед на странски, по моја лична проценка, мислам дека од Бугарија, Србија и околните земји се најбројни, меѓутоа не изостануваат и од останатите земји, така да мислам дека се повеќе и повеќе даваме еден скромен придонес за развој на овој дел на регионот. Велес Байкинг е здрушение на љубители на велосипедизмот, формирано во 2014 година. Искусен тим кој го промовира велосипедскиот туризам во Македонија. Веќе 4 години поред, конкретно месец мај, тисти Байк Азот 2018 година. Делот за планински велосипедизм, кога што гледате оваа патека, се оди до планинарскиот Чеплес. Со велосипед не може да се оди до Солунска глава, меѓутоа тој од Чеплес до Солунска глава е дел претежно за планинари и е доста атрактивен. Така да ние како планински велосипедисти го користиме од Чеплес па надоле кон Богомила. Всушност тоа е дел од патеката на нашата организација. Најмногу бројни во освојувањето на високите врвови на Јакупица се планинарите, карпите кои се сокриваат меѓу облаците, густата букова шума веднаш под нив
и големиот број на извори и водопади се доволен предизвик не само за двете планинарски друштва кои обстојуваат на овој простор, туку и за многу ентузијасти и влюбеници во планината, од земјава и странство. Планинската патека која води кон изворите на реката Бабуна, воглавно се оди во сенка во многу густа шума, добро означена за секој да може да се снајде. Чистиот воздух го има во неограничени количини. После еден час пешачење, длабоко под големите карпи, извира чиста планинска вода, место каде природата ја покажува целата своја имагинација. Па, ние моментално се наоѓаме на изворите на реката Бабуна. Реката Бабуна извира на југоисточната страна на Мокра планина, од врвот Солунска глава. Ние моментално се наоѓаме точно под врвот Солунска глава на 2540 метри, помеѓу планинскиот масив Јакупица, од левата... Беше како до искачување по стрната и тесна планинска патека. Овие природни убавини се ретко посетени. Доколку сакате да ги посетите, треба да дојдете до Богомила по железнички или по сообраќајен, по новиот пат што е изграден. Од Богомила до Нежилово исто така има асфалтиран пат, негде во должина во 8 километри. Од Нежилово до изворите на Бабуна може да стасате со теренско возило джип, може да планинарите или да возите велосипед. Изворите на реката Бабуна се со различни количини на вода и место на извирање, во зависност од временските периоди. Топењето на снегот и зголемените врнежи во овој период од годината предизвикаа зголемување на водостојот. Со тоа се создадоа идеални услови за живот на речната пастрнка, препознатли белек на реката Бабуна. На само 50 метри под изворите на Бабуна, или 5 минути пешачање, оддалеко се слуша како во гнездо сукриен, импресивен, бучен водопад. Под карпенскиот дел на планината Јакупица се сокрива недопрена, чиста еколошка природа. Најатрактивна во овој период од годината се водопадите на реката Бабуна, најживописниот дел од овој крај од Македонија, вистински бисер на природата. Како природата да ја истурила сета у своја убавина. По течението на реката Бабуна се крие најживописниот дел од областа Азот. Доколку сакате да избегате од урбаната средина и секојдневието, планината Јакупица е вистинското за вас. Сега, како многу повеќе, веќе споменавме за Јакупица, од ова што го видовте, може да оние кои се љубители на читањето вестници може да прочитат и во денешното издание на вестникот Нова Македонија, во соработка, значи, сите телевизии Нова Македонија, ги представуваме убавините на Република Македонија, што во секој случај е една